Тони секаков вид на ѓубре, шут и кабасти предмети, денес по силен дожд, чистеа екипи на јавното претпријатие Исар кај местноста Света Недела во Штип. Едно од најпознатите места во Штип со години е под еколошка тортура, на што Исар сака да стави крај. Поради големите врнежи од дожд, денес овде сме само со механизација. Го чистиме потегот од Радански пат до Миријајната црква. Колку што ќе дозволи времето денес со нашата механизација, ќе собереме овој смет и мини депонии, а наредните денови продолжуваме овде физички со нашите работници, местата кои што не се пристапни со механизацијата, и тие да се соберат за нашите сограѓани, на овој дел да можат да шетаат и да рекреираат, а не да газат во смет. Иако денес се исчисти многу, големи количини на граѓанската срамота таму остануваат уште, но од Исар велат дека во подобри временски услови пак ќе се вратат. Во меѓувреме апелираат за ред и одговорност, при тоа повикувајќи ги граѓаните несовесноста да ја пријавуваат веднаш. Апелираме нашите сограѓани да продолжат да пријавуваат мини депонии и други места каде што има исфрлено смет нелегално, па така за да ние да можеме брзо да реагираме, тој смет да го исчистиме брзо потезно. Освен што е раритетно природно место, оваа локација е и позната верска дестинација, па еколошкиот неред што таму се ствара не коинцидира ниту со природата, ниту со почитта кон Света Недела.